Па ви благодарам што потврдивте дека ништо од документите ни сте погледнале, ни сте прочитале. Каков договор? Па ние овде треба да гласаме за клучоци со кои што ќе се обезбеди европскиот пат за земјата и со кои што ќе се гарантираат сите историски, јазични, идентитетски прашања на македонскиот народ. Дали воопшто било што сте прочитале или продавате гол национал популизам овде, драга колешке? Значи, знаете што? Идентитетот овде се носи. Тоа што вие имате проблем со вашиот идентитет и што сте изградиле идентитет на една криминална и корумпирана партија која што се грижи само како да остане на власт е ваш проблем, колешке. Значи, низ изминативе години идентитетот свој знаете како го покажавте? Значи, ниту едно важно прашање за државата не решивте. Не испокаравте со сите соседи, внатре не поделивте по сите можни основи. На тој идентитет сте научиле и тоа ви е сега проблем. Седнете, прочитајте и ако и мислите добро на оваа држава, гласајте за овие заклучоци што значат гаранција за македонскиот идентитет и јазик. Во спротивно само покажувате дека не ви е гајле ни за јазик, ни за идентитет, ни за историја. Благодарам.